дојде ноќта на 12 на полноќ кај мене, вели, вака и вака, мора да се откажеш. Реков, јас нема се откажам, но оставам граѓаните тоа да го направат. Ние, значи, бевме многу дарежливи, што одвоивме да им дадеме дел од епархиите. Но факт е дека митрополитот Јован не е во никаква состојба здравствена за да може да извршува својата мисија и ние само покажавме голема љубов и мислам дека треба сите да бидеме разумни, дека треба човекот да оди во мирување. Се покануваат луѓе од други епархии да вршат таму мисија. Тоа се гуру духовници од типот на Предраг Пеđа, таму, не знам како беше презимето негово, Од Србија? Од Србија, кој што инфлуенсер. Само видете како е прославата на неговата свадба, односно на годишнината од неговата свадба, ќе видите за што се работи. Се реши проблемот, ПОА се интегрираше во МПЦ, доделени им се епархии, служите еден покрај друг во иста црква, но сепак се чувствува дека нешто не штима. Нека се вклучат на ист начин како што тоа го направи игуменот Мојсеј, нема никаков проблем. Штом имотите не се во состав на Македонската православна црква, тука веќе имате парацрковна организација, како што се сите цркви во Австралија, што се регистрирани како компании, инкорпорирани асоцијации и го чуваат имотот не за траст на Македонската православна црква, туку за сопственост на компанијата, кои што можат да го распродадат како што сакаат преку ноќ, како што и го распродадоа. Кај нас досега имало неколку случаеви каде што се епископи избрани ад хок на сама седница под притисок на власта. Таков е случајот со викарниот епископ на Струмичката епархија. Ако е спротивно на Светото Писмо, Светото Предание, учењето на светите отци, на Вселенските и Поместните собори и на Уставот на МПЦ, а е, тоа не може да биде свето мнозинство, туку тоа е ѓаволско мнозинство. Тогаш ве обвинија вас, ете, за ширење национализам, за етнофилетизам, за така ја оценија некои медиуми оваа декларација. Па добро, јас сум познат дека сум бил просрпски, српски, пробугарски, бугарски, прогрчки, грчки. Вселенски. Па, не, вселенски не сум бил таму, владиката Јован не дава место за вселенски таму. Секоја лага е лага. Да, нема бели, нема црни лаги.